после сегодня страната, что закрыто с ним, что вы вырска с лимонейд стенд или штанду за лимонада, когда что, децата треба виртуально да израчунат, трошуци и профит, кога би имали штанд. Ова треба да го покористат, мислам, во Excel е документот и треба учениците да собираат податоци за штандот со лимонада. Нема, значи, 10 дена да собираат податоци и да израчунат, да речеме, виртуелно колку шоли, колку лимони, шекер, куцки со мраз, во зависност од температурата, прогнозата на времето, цена по шолја. Понатака, еве сега да видам ова дали треба да се влече. Еве видеото, еве што уште треба да други податоци, значи вкупно чаши продадени, потенцијални муштери, како се задоволни, популарни и крај на ден еден. Тоа би било тоа. Е, сега. Да видиме како ве сработите. И сега, значи, на сетове на крајот треба да имате вкупен приход, приход и расходи и што се случувало. Ова го снимам со скринкаст, скрин рекордер, скринкастоматик. А видеото што ќе се сними се објавува на YouTube или на други места. Што е интересно, може на скрипт да се направи колекција. Јас ја нареков мојата колекција видеопортфолија, каде што најверојатно би имал упаство како се прават нештата. Е, сега, ја завршив со снимање на ово видео, јас ќе направам дан.